Иако приложениот документ од 2011 година е со предмет мислење за влијанието на истражувањето кој Министерството за економија го побарало од Општина Битола, тие се повикуваат на овој документ како мислење за експлоатација. Истражување не е исто што е експлоатација. Видливо е дека концесионерот подолг период интензивно врши експлоатација на оваа локација, што може да се види и на терен, а што е потврдено и во документи од страна на Општина Битола, сектор Општински инспекторат. Од друга страна, експлоатацијата до Остентон ја прикажува како припрема на теренот и истражување. Целата постапка за добивање дозвола за експлоатација завршува со добивање на Б интегрирана дозвола. Оваа дозвола концесионерот ја нема и затоа му беше наложено да ја прекине работата во рудникот. Да подсетиме уште еднаш. Комисијата за заштита на човековата средина при Советот на Општина Битола едногласно ги донесе следните препораки до локалната самоуправа: да не му се издаде на фирмата Стентон Б интегрирана дозвола и Инспекторатот за животна средина да изврши увид на лице место и да постапи според законот.